Поповска, долна црта С, го има првото прашање за денеска и вели што се случува ако се внесуваат премногу протеини и преку каква храна е најдобро да ги внесуваме. Поповска, имам зборувано на оваа тема слично нешто со тоа кои се границите на внесување на протеини. И постои, значи официјалната наука зборува за тоа дека од 1,6 грами на 1 килограм телесна маса до 2,2 грами, во зависност од тоа, нели, ако човек е физички активен, се количините според кои што треба да се ориентира за да внесува доволно протеин. Затоа што некогаш пратејќи ги трендовите, луѓето имаме тенденција кампањски и сезонски да даваме фокус на одредени макронутриенти. Не знам, допред можеби неколку години беше тренд да биде low fat, односно што помалку масти да се внесуваат. Па тренд, нели, low carb, да што помалку јаглехидрати, и така се случи бум со кето диета и слично. Тренд на high protein, значи на многу внесување на протеин. И луѓето одат некако од крајности во крајности, а при тоа нашето тело ништо не сменило, ниту денеска, ниту пред илјадници години и пред нашата ера, затоа што законите на нашето тело се вода, кислород и хранливи вредности. Без при тоа да има во одредени години ти треба повеќе или помалку. Тие се границите. Разликата е што денеска науката станува се посвесна за тоа каква функција играат одредени хранливи вредности, колкови се нивните количини максимум, минимум. И конкретно за протеините, овие се границите во кои што треба да се движи човек и дефинитивно е проблем ако е помалку. И конкретно за протеин има научни студии кои што ги најдеш, но тие научни студии вклучуваат исклучиво луѓе кои што се бодибилдери и сериозно го имаат инкорпорирано фитнесот во нивниот живот, и таму една од нив има, значи, дури се оди на 4 грама протеин на 1 килограм телесна маса, и следени се тие луѓе една година и при тоа не се нашле никакви контраиндикации. Втората група е следена 2 месеци и давани им се 3 грама на протеин по килограм телесна маса, значи некаде грам до 2 грама повеќе од тоа што нели официјалната наука го прифатила и СЗО го зборува, и не се најдени контраиндикации и здравствени проблеми, но од друга страна тоа апсолутно најверојатно нема да важи за обичниот човек или рекреативец, бидејќи сепак се работи за исклучок на популација, за луѓе кои што навистина многу ги оптеретуваат своите мускули и тогаш е веќе друга математиката и логиката, кај повеќето од нас важи другата, значи до 2,2 грама. Доколку внесуваш повеќе од тоа, нема да направиш некои сериозни штети, бидејќи се уште науката не ни знае што точно се случува со подоцна со аминокиселините кога се внесуваат во поголеми количини, но знае дека телото ќе ги конвертира за производство на повеќе енергија. И мојот совет е да не претеруваш, затоа што не ја гледам логиката зошто да внесуваш повеќе од што ти треба. И повторно, најдобри извори не постојат, ти треба да одлучиш. Ако мене ме прашуваш, 60% од растително потекло, 40% од животинско потекло, таа е моја филозофија, затоа што денеска протеините кои што доаѓаат од животинско потекло знаат да бидат и индустријски произведени, при тоа да не носат дополнителни хранливи вредности во нивниот состав, и тука е целата разлика. Но лично јас не сум застапник на идејата да се исклучи, не знам, одредена група, не знам, животинско да не се јаде или млечни да не се јадат и да се етикетираат одредени групи на производи како проблематични. Секој би требало индивидуално на себе да примени што е подобро или што полошо, бидејќи некој од вас може би интолерантен на лактоза и ќе крене рачна со млечни производи, некој од вас може би има поголем проблем со месо и така натаму, но тоа не значи дека нема луѓе кои што имаат проблеми со растителни продукти. И затоа е важно изворот на протеини да биде балансиран и да секој индивидуално го применува на себе и дефинитивно да биде во границите, затоа што се што е претерано најверојатно е и проблематично.